Колеги од опозиција, разбирам дека ви смета динамиката со која што оваа влада носи навистина промени, ама тоа е затоа што во изминатите години на вашето владење не мрднавте воопшто со прст за образованието. Законот за средно образование ви е од 1995 година и од таа година беше мртва буква додека вие владеевте, а истото важи и за Законот за основно образование. Не го менувавте, очигледно не размислувавте дека образованието се развива, а со него се развиваат и законските рамки. Децата ви учеа по програми од минатиот век, сега тоа ќе биде променето. Практичната настава ви беше само на хартија, училиштата нема алатки за дигитализација или за инклузија на ученици со посебни образовни потреби. Ако на вас ви е чудно што го менуваме законот за само 1, 2 или 3 месеци, тоа е затоа што вие сте навикнати на голема статичност, а ние сме фокусирани на резултати. Ова не се прави за политика, туку се прави за учениците, за наставниците и за иднината на оваа држава. Кога конечно решивме да ги надминеме дупките во законот, вие се јавувате со забелешка зошто повторно закон. Затоа што вие не мрднавте со прст со децении. Ние носиме промени со суштина, не со празни флоскули, и тоа не за да се сликаме само, туку за да им овозможиме достоинствени услови на сите кои што работат во образованието. Оваа измена е доказ дека внимателно слушаме и брзо реагираме, нешто што очигледно вам би било многу непознато додека сте биле на власт. Затоа ви предлагам навистина да го поддржите законот како за основно, така и за средно и за високо образование. Ви благодарам.